Семейното насилство и непочитувањето на работничките права и понатаму се најпрекршувани права на социјално ранливите категории во земјава. Само во Штип изминатава година до невладината ехо има пристигнато околу 60 пријави од жртви на семейно насилство и околу 40 на пријави за прекршување на работничките права. Најголем број од пријавените за прекршени работнички права се од страна на жени, кои работат во текстилни фабрики. Оно што се случува е дека голем дел од нив нифа постојано пријавуваат, значи се повторуваат случаите. А, дефинитивно расте затоа што се охрабруваат и затоа што ние правевме некои едукации за тоа кои кои се сушност работничките права, кои што самите треба да ги препознаат и да се ги штитат на некаков начин. И мислам дека да се охрабруваат да, да пријавуваат. Новите обштествено економски политички ситуации кои во последниве години се случуваат во нашата земја допринесоа до формирање на нови ранливи групи. Па да ви кажам, нови ранливи групи се оние всушност кои што настанале кој резултат на постоечката економска ситуација. Знаеме дека долги години веќе сме во економска криза. Во настанати, барем она што го идентификувавме на работилниците кои што ги правиме на национално ниво, се а, припадниците на ЛГБТ заедницата. А понатаму тоа се политички дискриминирани лица кои што се неподобни политички и така натаму За ваквите нови ранливи групи да се мапираат дениси утре во Штип ќе се одржат работилници за утврдување на механизмите со кои истите треба да се третираат. Штип е една од 18 општини во земјава кои ќе изработат стратегија за социјална инклузија на ранливите категории.